одличен успех на штипски средношколци на меѓународен натпревар во гастрономија. Во конкуренција од 180 надпреварувачи, учениците од средното коле Нехтенин се покажале како едни од најбрзите и највешти во кујна. На тоа првенство имаме освоено едно сребро поединично и едно сребро екипно и една бронза екипно. Значи, учениците кои учествуваа на сето ова, на ова првенство, дојдоа сите со награди. Вештините идните мајстори во кујна ги покажуваа во текот на два дена. Првиот ден се готвеше национално јадење на Македонија, пред јадење главно јадење и десерт. А вториот ден беше black box или црн бокс, во кој што ни дадоа намерници и ни треба да направиме што знаеме од тие намерени. Со кои јадење штипјани ги собраа наградите? Најпрво за националното јадење сготвивме како пред јадење суфле, за главно јадење сготвивме турли тава и за десерт сготвивме алва. Јас освоив второ место и се представив со паста со пилешко месо во бел сос. За сите наградени ученици денес прием организираше Обштинското одделение за образование. Цел е да ги следиме сите резултати кои што се постигнуваат на обштинско, регионално, републичко, државно и меѓународно ниво и секако дека чест и задоволство е да се промовираат овие постигнати резултати кои што ги постигнуваат учениците од основните, средните училишта па и резултати од детските градинки. Меѓународниот надпревар гастрома годинава се одржа за првпат и тенденција истиот да прерасне во традиционален.